да имавме независни судови, независни комисии во Република Македонија, немаше ни да дојде веројатно до оваа иницијатива. Имено јавноста знае дека ние поднесовме жалба до регулаторната комисија, подкрепена со илјадници потписи на граѓаните, потоа поднесовме представка и до Управниот суд, и до Уставниот суд, меѓутоа сите тие институции одлучија да бидат глуви, а богами и неми, и со тоа наместо да ги штитат интересите на граѓаните, се одлучија да ги штитат интересите на власта. Оно што е битно е што на овие сметки не ја пишува партиската припадност, пишува само име и презиме. И тоа значи дека треба сите да ја поддржиме оваа иницијатива без разлика на политичката, без разлика на етничката, верската припадност, бидејќи овде пишува дека ако не платите ќе ви исклучат. Тоа значи дека оваа иницијатива е за сите граѓани на Република Македонија. Затоа сакам да ги повикам сите, бидејќи што повеќе потписи, што помасовен одзив на граѓаните, толку ќе биде поголем притисокот врз пратениците на парламентарното мнозинство да се усвои оваа иницијатива која што е поднесена од АМА и која што ние денеска заедно со нашиот подпис ја поддржавме.